Семејството на 29-годишната Емилија Пешева отштипува исчекување на утрешниот ден, кога судот ќе изрече пресудата за убиецот на нивната ќерка. Не се сомневаат дека Фадил Зајнелов ќе биде казнет, но за да се задоволи правдата, бараат доживотен затвор за него. Доколку не се задоволни од пресудата, единствен механизам им е обвинителството да поднесе жалба, објаснува нивниот адвокат. Во случајов само обвинителот има право на жалба во делот на казната, а ние како полномошници имаме право на жалба само во делот на евентуално досудените трошоци или штета. Обвинителката пак вчера побара доживотен затвор за Зајнелов и да му се суди за кривично дело убиство извршено при родово базирано насилство или фемицид. И според родителите на Емилија правдата ќе биде задоволена само со изрекување на доживотна казна. Велат убиецот тоа го заслужува, бидејќи уште додека бил во затвор им се заканувал дека ќе посегне по животот на нивната ќерка. Негираа дека ја убил поради неверство, туку таа повеќе не сакала да му ги дава парите што ги земала од државата по основ на нега и детски додаток. Поради неверство, не. Он се закани дека ќе утепа. На сите се закани, има докази. Ако треба ќе доти сведоци. Јави се у затвор, кажа спремајте, ја ќе правам такво дело што ќе се памте. Емилија и незиниот убиец биле во љубовна врска, во која таа често трпела насилство, посебно кога не сакала да му дава пари за комар. Според родителите и копната вечер откако ја убил отишол во казино, па потоа сам се пријавил во полиција. Инаку ова е втор случај на фемицид во источниот регион. Претходно за кривично дело убиство при родово базирано насилство му се судеше и на Усеин Рашидов, кој во 2023 со над 40 убоди од нож ја уби Тањкица од Кочани. Основниот суд во Кочани го осуди на доживотен затвор, но убиецот сам си пресуди во притворската ќелија во Куманово, пред пресудата да стане правосилна.